Од вкупно 250 милиони евра предвидени за стопанството од унгарската кредитна линија, а по многу поволни услови, досега на компаниите им се распределени 225 милиони евра. До сега се пренесени практично преку Развојната банка некаде околу 225 милиони евра од 250 милиони евра. Тоа е оној кредит кој што владата, условно кажано, го субвенционира со каматна стапка од 1,95% до 3 години грејс период и до 15 години рок на отплата. Преостанатите 25 милиони евра од истата кредитна линија, компаниите ќе ги добијат до крајот на првиот квартал. Очекувам набргу во првиот квартал од оваа година целосно да биде исцрпен и заедно со средствата кои што банките сопствени ги инвестираат во развојните проекти на компаниите, го поддржуваат стопанството и економијата и на тој начин Македонија на инвестициската мапа е навистина водечка во регионот. Кредит по исто така поволни услови во висина од 75 милиони евра добија и општините во целата држава, кои во два јавни повика конкурираа со повеќе од 1000 проекти, претежно инфраструктурни.